За прв пат во Струмица ќе се организира концерт за децата со посебни потреби. Пред новогодишниот концерт е по иницијатива на Сдруженијето на лица со Даунов синдром Вера од Струмица, кое преку музика и песни на сите дечиња со посебни потреби ќе им ги честите новогодишно божикните празници. Истиот е резервиран за 24 декември, а за сите посетители дечињата подготвија новогодишни честитки. Концертот ќе се одржи на 24 декември во 18 часот во домот на театарот Антон Панов и ќе можат да дојдат сите, значи кои што ќе сакат да споделат таа радост со нашите деца. Влез нема да има, значи влезот ќе е слободен и на самиот влез ќе бидат пречекани сите од нашите деца и ќе им бидат подарени новогодишни честитки во знак на благодарност што дошле да ја почувствуваат новогодишната магија заедно со нашите деца. Од Сдруженијето на лица со Даунов синдром Вера ветуваат богата музичка програма исполнета со песни од струмичката музичка естрада и дечињата од Јојо фестивалот. За најмалите гости ќе има и новогодишни пакетчиња. Концертот ќе има музичка програма повеќе, значи музичката програма ќе биде организирана од страна на Горан Кукич и нели тој ќе ги организира сите од струмичката музичка естрада. Воедно тука ќе бидат и децата од Јојо фестивалот, ќе има песни. На крајот на самиот концерт ќе има Дедо Мраз, кој што ќе им подели новогодишни пакетчиња на нашите деца. Новогодишните пакетчиња се спремни од спонзори од Струмица, фирми кои што несебично дадоа допринос за да ги усреќат нашите деца. Концертот е во организација на Сдруженијето на лица со Даунов синдром Вера, заедно со струмичката музичка естрада и децата од Јојо фестивалот, а во соработка со Дневниот центар, Посебното основно училиште Климент Охридски од Новосело и Министерството за труд и социјална политика.